Пред нас е еден извештај за, односно информација за остварени приходи за 2019 и 2020 година. И тоа не е дадена информација само за две години, понудена информација за шест години, компарирана информација, за да може да се види како тоа секторот работел и функционирал изминативе години. Од самиот извештај може да се забележи континуиран раст, како во поглед на приходи, така и во поглед на побарувањето, односно зголемувањето на облогот. Па споредбено, ако ги погледнеме сите шест години, почнувајќи од 2015 година, можеме да забележиме раст на годишно ниво во последни три години од 2018 како една од најдобри години финансиски во историја на општина Куманово и последните две разлика од 2,5 милиони евра, гледано последни три години во однос на претходни три години, што значи дека се подобрила работата во тој дел. Да, не се слуша. Она што е најбитно, овој извештај е концизен и по барање, нели, доцнеше затоа што фалеа некои делови во него, како што се уплата по години и реализација по години, делови кои ги немало претходно, ако јасно покажуваат дека не е само сумата што е зголемена, него да видиме како бил и процент на наплата, односно и колку по години сме реализирале од тоа што сме го направиле, односно продуцирале како облог.